Драги мои сограѓани, на последниот ден од изборната кампања пред локалните избори што ќе се одржат на 24 март, чувствувам потреба со чисто срце и од длабочината на мојата душа да ви се обратам. Онака како што секогаш ви се обраќав во годините наназад, отворено, чесно и искрено. Секој човек, секој граѓанин, секој гласач заслужува кампања во која кандидатите ќе ја побараат нивната доверба со две клучни работи: што сработиле досега и што планираат да сработат за во иднина. Во секое цивилизирано општество, изборите се исклучиво борба на идеи и борба на дела и борба на визионерски погледи за подобро утре. За жал, само кај нас некои луѓе ги сваќаат изборите како можност да се дискредитира противникот, да се посегне по неговото достоинство, да се презентира лажна слика за неговиот лик и дела. Тие што се обидуваат тоа да го сторат на дело покажуваат пред вас кои се, што се и какви се. Со таквите нивни обиди тие всушност ве потценуваат вас, вашите ставови и гледишта, вашите способности за реално расудување. Но вистината е една и единствена. Вистината е неприкосновена. Во борбата на вистината и лагата, вистината е таа која секогаш победува, а лагата е таа која секогаш губи. Вистината, таа вечна победничка, вели: Струмица прва во Македонија успешно спроведе јавно-приватно партнерство со проектот Глобал, за која доби награда од Европската Унија. Струмица ја изгради првата катна гаража во Македонија. Струмица го изгради првиот плоштад со подземна сообраќајница во Македонија. Струмица е прва системски гасифицирана општина. Струмица е прва меѓународно сертифицирана општина во државата. Струмица е прва по кредитен рејтинг, по транспарентност, по екологија. Сѐ уште не е измислена гума за бришење која ќе може да ги избриши овие со печат потврдени нешта кои направија Струмица најубаво место за живеење. Сѐ уште не е измислена гума за бришење која ќе може да ги избрише 150-те меѓународни и државни награди што за овие 8 години ги доби општина Струмица во своето работење. Не може некој во 21. век да прави од своите сограѓани втора ослепена Самуилова војска, за да не го види тоа што на секој чекор се гледа. Та не сме ние кандидатите за градоначалник сега паднати од небо, па мора пред вас да кажуваме кои сме, што сме и какви сме, кога вие тоа многу добро го знаете. Јас немам потреба за такво нешто и оставам делата да зборуваат за мене. Почитувани сограѓани, во изминативе денови преку митинзи и бројни заеднички средби во градот, селата, маалата и домовите, имавме можност да се видиме и да си кажеме меѓусебно сѐ што требаше да се каже. Овие средби беа дел од многуте такви кои што ги имавме во сите изминати 8 години. И сѐ што сторивме, сторивме заедно. Заедно ја напишавме и нашата нова програма и заедно ќе ја исполниме. Таквото заедништво, за кое многу сум ви благодарен, е од непроценливо значење за општина Струмица, за сите нас и за идните генерации што доаѓаат. Таквото заедништво никој не може да ни го растури, оти заедно сме многу силни. Затоа ве повикувам в недела свечено, гордо и достоинствено да излезете на вашите избирачки места и да гласате според вашето лично убедување, без да подлегнувате на бројни притисоци, уцени и закани. Вие сте апсолутни господари на просторот зад пултот за гласање. Вие одлучувате за вашата иднина, за иднината на вашите деца и за иднината на општина Струмица, а со тоа и за иднината на Република Македонија. Вашиот глас и вашата доверба ја заслужува најдобриот кандидат за градоначалник и најдобрите кандидати за советници. Вие знаете за кого треба да гласате, со кого да ја славите победата и со кого ќе го реализирате понатамошниот прогрес на нашата заедничка општина Струмица.